Кочанчанецот Тоше Илиев по осми пат го организира хуманитарниот концерт насловен „По патеките на Тоше“ и помага на оние на кои им е најпотребно. Оваа година концертот ќе се одржи на 28 јануари во спортската сала, а на истиот ќе настапат локални бендови и пејачи, а специјален гостин ќе биде Филип Пецовски, познатиот натпреварувач од „Ѕвездите на Гранд“. И оваа година го најавувам осмиот по ред хуманитарен концерт „По патеките на Тоше“, кој ќе се одржи на 28-ми во вторник во спортската сала кај гимназијата Љупчо Сантов, од кои средствата ќе бидат наменети за Ивана Алексова, за нејзиното лекување, за нејзиното потребно лекување. На овогодинешниот настан, на овогодинешниот концерт ќе настапат голем број на локални музичари, како што се Петар Малинов, Театро Бенд, Оливер Стаменков, Драгана Јорданова, Сања Златкова, Дарко Стојчов, Кристијан Петров и Јован Стојанов, а од познатите, односно од популарните македонски изведувачи ќе гостуваат Наташа Малинкова, Филип Пецовски и малата, но прекрасна Мина Блажев. Цената на билетот е 100 денари, а собраните средства ќе бидат наменети за помош на Ивана Алексова. Организаторот ги повика сите сограѓани да бидат дел од оваа хуманитарна активност и уште еднаш да се потврди дека Кочани е хуман град.